Ало, дедо Димо, дай бе, жити слуша овие пет даски од денеска запишиме. Не се неман, море, брат. Идет пејачи, идет познати сиве. Шо, ај, од куќа, од куќа, куќа во фулју. Дай бе, аман, ти и Господ, ќе се раскусуриме. Направи. И за другата ќе направиш печец, може да и вегетарианска ќе ми ти. Ај, бре, шо, нешто ќе фалиш таму, знаеш ти. Фала ти, бате. Ајде, кмече, ајде, уживе. Фала ногу. Ќе се договориме. Еј, чекај, чекај, уш нешто. Ај, брат, уш 500 евра назаем да ми даеше. Абе, не се зезам, абе, имам пијачки за плакање, музика, ти да ја платаме, бе, не едно. Шо да па, море, в дупка влегу. Ај, море, абе, кај те оставам така, ке ти вратам, море. Фала ти, фала, брат, еј. Фала, ајде, се гледаме. Пушти по детето таму, тука сум ја силен, кај ке одам, ево, ке чистам, ке стрезам. Ајде, ајде, фала, се гледаме. Ето, драги мои, видовте и сами дека не е лесно меанче да имаш во овие тешки времења, ама тоа е што е, морат да се издржат. Имат, немат, то ти е. Се гледаме во следната епизода. Останите со нас.